На 5 јули започнуваат настаните од овогодишната манифестација Петровденски конаци, со која Кочани ќе го одбележи Петровден, празникот на градот. Во програмата што заеднички ја организираат Општина Кочани и Центарот за култура Бели Мугри влезени се десетина културни содржини од сценско-музичка, ликовна, литературна и театарска дејност. Програмата ќе започне в петок во 21 часот на летната сцена на Центарот за култура со концертот од танго звуци Виварт, пошто ќе следува ликовен перформанс на академската сликарка Андијана Мациев. В сабота на 6 јули во 20 часот ќе се одржи интерактивна изложба на авторката Надица Атанасова под наслов „Организам со волја и страст за себеутврдување“, а истиот ден, еден час подоцна, ќе биде отворена ликовна колонија со интерактивен перформанс на која ќе учествуваат Владимир Темков, Горан Боев, Цветанка Јованова Хермес, Валентина Илиевска, Марија Мицева Гацова и Јорданчо Кицовски, уметници кои ќе творат по инспирација од Кочани. За в недела е закажан концерт на групата Худ, а в понеделник пак ќе има етно изложба на ракотворби, како и концерт на фолклорни ансамбли, фолклорно надигрување. Театарската представа „Влези, не се соблакај“, со која актерката Весна Петрушевска ќе одбележи 22 години од својата кариера, ќе биде прикажана во вторник на сцената во Центарот за култура Бели Мугри. Во рамки на Петровденските конаци, в среда ќе биде промовирана книгата „Храм на Бендида, Виничко кале, том 1“ од авторот Сашко Темелков, а ќе се одржи и ревија на модерни танци „Играј со мене“, како и детскиот музички фестивал „Музички бранови“. На 11 јули во црквата Свети Ѓорги ќе се одржи вечерна богослужба, а во 18 часот и литија до градскиот парк, каде ќе има кршење на славскиот колач и духовна академија со настап на црковни хорови и на етно составот „Вез“ на Илија Ќосевски. За в петок и сабота најавени се концертот на Владко Стефановски трио, како и влашката етно средба „За Петровден сите на планина“. Програмата за Петровденски конаци финансиски се реализира со средства од буџетот на Општина Кочани, од Министерството за култура, како и од Центарот за култура Бели Мугри.